Јас сум Оливер. Живеев живот под проклетство. Живеев живот со празна душа, живот кој беше исполнет со денови на тага и очај, со лажна насмевка, живот во кој барав сопруга, но бев прозирен, буквално невидлив за девојки. Живеев живот материјален, каде што мислев дека парите се најголемото богатство на светот. Го барав Бог, го барав решението. Посетував бајачки, гатачи, барав излез од мојата ситуација. Во тоа талкање стигнав до космичка енергија. Мислев дека сум го нашол решението. Но и таму немаше ништо, само лага, само очај и депресија. Така еден ден, мојата другарка, сега сестра во Христа, ме поучи да читам Библија. Ме насочи да живеам еден поинаков живот. Така, читајќи ја Библијата, сватив дека ми треба заедништво со Бог, ми треба црква каде што ќе можам да растам во словото, да растам во духовност. Така осознав за пасторот Константин Кајшаров и неговата црква. Доаѓав и на молитвени терапии, каде што тие се молеа за ослободување од секое проклетство кое беше врз мене. И фала и слава на Бога, денес живеам победнички живот, живот полн со благослови во секоја сфера на моето живеење. Му благодарам на Господ Исус Христос што имам семејство по вера, имам пастор, душегрижник, кој се грижи за мојот духовен развој, кој се грижи да не скршнам од патот. Благодарам на Господ што имам црква и браќа и сестри кои во последните 3 години направија толку многу, толку многу повеќе од што направија сите други во целиот мој живот.